Се креира визија за Осогово како идно заштитено подрачје. Тоа значи дека дел од Осоговските планини ќе има посебен третман, но и посебно еколошко и економско значење за регионот. Целта ни е да го заштитиме природното богатство овде и да овозможиме подигање на стандардот на луѓето, односно населението. Целта ни е да се развие руралниот туризам, да се подигне животниот стандард на луѓето кои што се бават со таа проблематика. Заштитените подрачја би имале нагласено туристичко значење за регионот. Моментално туристите не сакаат да посетуваат урбани џунгли. Тие се ориентираат кон нешто недопрено, некое природно богатство, а за среќа наша, источниот регион располага со такво богатство кое што дефинитивно треба да го искористиме. Во оваа насока, денес на Пониква се одржа работилница на која се презентираа придобивките од прогласувањето на заштитено подрачје. Целата активност се води преку Програмата за зачувување на природата во Македонија, проект на Швајцарската агенција за развој и соработка. Во исто време, засегнатите општини, но и регионот во целост, најавија поддршка во изнаоѓањето соодветни мерки за заштита на природата во овој регион, кој што изобилува со биолошка разновидност и природни вредности, но и обезбедувањето развој на одржлив начин со придобивки за локалните заедници. Работилницата се организира од Македонско еколошко друштво и Центар за развој на Источниот плански регион, а учествуваа претставници од местното население и граѓанскиот сектор. Работилница со ваква цел ќе се одржи и утре во Крива Паланка.